Ќе ја реши ли некој некогаш судбината на управната зграда на некогашен Атом, која од година во година сѐ повеќе пропаѓа, нагризувана од забот на времето? Или ќе се чека да се распадне до таа мера, за да самата се урниса? Особено заради тоа што искршените стакла и израснатите дрвја на покривот дополнително го забрзуваат тој процес. Тоа што некогаш најубавата деловна зграда во градот, право на сопственост полагаат државни институции, локални фирми и стечајни управници, ја комплицира разрешницата на објектот. Меѓутоа, повеќе од јасно е дека за решавање на нејзината судбина, иницијативата мора да потекне од општината, која е најголем губитник што не се ефектуира еден таков капитален објект. Како неискористен мртов капитал се и големите објекти на некогашен Југотутун, каде со децении стои заробен огромен и атрактивен простор кој е лоциран речиси во централното градско подрачје. На забот на времето е препуштен и објектот покрај градскиот базен, кој своевремено до карабина го изгради комуналното јавно претпријатие Водовод, а требаше да биде во функција на спортско-рекреативниот центар, како и зградата на некогашното ловно здружение Осогово и до неа на музичкото училиште, кои разбивани и уништувани, зјаат празни и ги плашат ноќе минувачите.